Помалку од еден месец пред најлудата ноќ, а прашањето каде за Нова година до лани беше едно од најчестите. Поради пандемијата, оваа година кафеаните и дискотеките ќе бидат празни, а градот ќе биде минимално украсен, бидејќи дел од парите наменети за украсување ќе бидат дадени во болницата на оние кои им е најпотребно. Струмичани оваа Нова година ќе ја дочекат во кругот на семејството. Каде планирате да ја дочекате Новата година? Новата година? Да. Во домашен амбиент. Душа. Со кого? Со маж ми. Со маж ми. Децата ми се едните во Скопје, другите се тука, така да сега, поради коронавирусот, дома. Никаде, дома. Дома, дома. Па дома. Како планирате да се собирате, можеби со пријатели или? Не, не. Само домашна атмосфера. Со домашната фамилија. Во домот, во кругот на семејството. Поради пандемијата, оваа Нова година ќе биде поразлична за разлика од претходните. Министерот за здравство Венко Филипче изјави дека за време на новогодишните празници нема да има карантин или полициски час, но потенцираше дека празниците и собирањата се голем ризик и можат да предизвикаат мини кластери.